Почитуван претседател на Владата на Република Македонија, господин Никола Груевски. Почитуван сегашен и иден градоначалник на општина Кичево, господин Благоја Деспотовски. Почитувани присутни, драги кичевчани, мене ми припадна честа во оваа историска година за Кичево да ја предводам заедничката граѓанска листа за советници. Затоа вечерва не ви се опраќам само во мое име, туку и во името на моите колеги, кандидатите за советници во општина Кичево. Ви се обраќам во името на сите, затоа што сите ние настапуваме со една цел, со една мисла, со една желба, со една идеја. Кичево да биде на кичевчани. Јас сум Дејан Пандилески, роден 1991 година, во времето кога се создаваше нашата независна Република Македонија. Живеам во Кичево и мојата иднина и иднината на моето семејство ја гледам во Кичево, во гимназијата на овој град, во Мирко Милески. Учев заедно со Славко, Исеин, Асан, Џансер, Викторија, Даниел. Учев за школото, учев за животот, и со Македонци, и со Турци. Живеев и учев со сите нив. Ќе живееме и ќе си помагаме и понатаму. Сите во нешто сме различни, но сите сме кичевчани и тоа не обединува. Ние не сонуваме за прекројување на граници и за големи држави, туку ние работиме и се залагаме за напредно и развиено Кичево, како важна општина во Република Македонија. Затоа ми е мило што градоначалникот Благој Деспотовски цврсто се заложи на нашата советничка листа да има и претставник на турската и претставник на ромската заедница на добитни позиции, моите пријатели Илмаз и Идавер. Тоа е показател дека Кичево живее и пулсира како еден град, како една општина, како пример за соживот во Република Македонија. Како млад човек, дозволете да кажам неколку работи во името на сите млади луѓе од Кичевската општина. Ние сакаме мирен град, ние сакаме уреден град, ние се залагаме за подобро образование, ние ќе работиме за подобро утре, за иднината на нашата генерација. Ние сме родени и живееме во Кичево и сакаме и нашите деца и внуци да се родат и да растат во Кичево. Затоа ни е потребна поддршката на секој добронамерен кичевчанец, за да може добро да работи градоначалникот на Кичево. Тој мора да има добри советници и доволно советници. Кандидатите за советници на листата под реден број 119 се добри луѓе. Сите се кичевчани и сите се спремни да работат за доброто на Кичево. Во рамките на Советот на општината ќе се залагаме за следните приоритети: ред во урбанизмот, развој на кичевското стопанство, добро и напредно образование, повеќе спорт и побогат културен живот. За крај, да ги повторам победничките броеви за Кичево. Бројот 19 за градоначалник на Кичево, Благоја Деспотовски. И бројот 119 на советничката листа. Нашата парола е: Кичевчани за Кичево. Да живее Кичево, да живее Република Македонија.